Општината го проширува планскиот опфат на генералниот урбанистички план. Целта е да се вклопат бесправно изградените објекти за кои сопствениците имаат поднесено документација според Законот за легализација на дивоградби. Освен во градот, оваа постапка се спроведува и во руралните средини. Проширувањето на планскиот опфат треба да го одобри општинскиот совет. За ова советниците ќе разговараат на седницата која ќе се одржи во понеделник. Советот на оваа седница ќе ги разгледува и 3-месечните извештаи за работата на јавното комунално предпријатие Дервен, како и на предпријатието за стопанисување со спортски објекти Парк Спорт. Општинскиот совет на следната седница треба да дозволи измени и во неколку програми за работа на локалната самоуправа. Измени и дополнувања ќе има за програмите за уредување градежно земјиште, локален економски развој, социјална заштита. Пред советниците ќе се најдат извештаите и за квалитетот на водата за пиење во Велес, исправноста на водата во езерото Младост, како и квалитетот на воздухот. Заштитете се од воспаление на белите дробови. Здравствените власти апелираат за вакцинација против бактеријата стрептокоха. Вакцината е бесплатна и може да ја прими секој. Таа заштитува од бронхитис, воспаление на белите дробови и увото. Лекарите велат дека вакцината против стрептокоха е безбедна и не предизвикува никакви последици. Освен децата, препорачуваат да ја примат и возрастните. Последиците од едно воспаление на белите дробови може да бидат и големи, а вакцината е доста квалитетна, доста се користи во светот и би сакала да апелирам посебно до родителите кои што имаат деца кои што им прележале воспаление на белите дробови, пнеумонија и оние што се возрастни лица од третото доба лица да си се вакцинираат, да се заштитат од можноста да добијат пнеумонија од оваа бактерија. Според статистиките на државните здравствени власти, секоја година во Македонија се регистрираат по 2000 случаи на бактериска пневмонија. 1000 деца пак заболуваат од воспаление на увото. Анализите на лекарите покажале дека во дури 90% од регистрираните случаи, причинител за ова заболување е бактеријата стрептокоха. Зимно време многу возрастни лица настрадуваат како последица од воспаление на белите дробови, која настанало како компликација од грип, од обични настинки, од некои други заболувања. Имало случаи на деца починати од воспаление на белите дробови, кои што не биле навреме откриени, навреме третирани, или па детето имало послаба имуна одбранбена способност. Моментално, вакцината против стрептокоха е незадолжителна. Здравствените власти планираат таа во 2018 да влезе во редовниот имунолошки календар. Накит, копаници, глинени садови. Ова се дел од изработените производи на годинешните етноработилници. Ги направија основците од велешките училишта. Етноработилниците ги организира Сдруженијето на граѓани Разбој. Целта е да се спречи заборавот на старите занаети. Оваа година сме презадоволни и од интересот и од работата на самите дечиња, што за нас како организацијски одбор е гордост и ни е мило што сепак овој проект успешно се реализира. 80 на основци ги изучуваа старите занаети: грнчарство, ткаење, плетење, столарија. Првпат годинава се одржа и копаничарска работилница, ја организира општинскиот совет на млади. Младите деца од градов имаа можност тука да научат дел од тајните на копаничарството. Веќе имаме изработени неколку дела, но ние не завршуваме тука, продолжуваме уште неколку дена за сите дечиња да можат да си ги доработат своите дела, да остават еден белег позади нив. Изучувањето на старите занаети се прави во куќите на уметноста, во Касапови, Главинов, Рацин и Джинот. Од локалната самоуправа се задоволни што расте бројот на деца кои се дел од овие етноработилници. Ова нас, што можевме денески вие заедно со мене да го видите, не обврзува да идната година повторно организираме еден ваков настан, повторно организираме едукација за нашите најмлади сограѓани, да го продолжат оноа што е започнато многу одамна, што е традиција за нашиот град и впрочем и го имаме и капацитетот токму за тоа се куќите на уметноста во нашиот град.
Етноработилниците траеа 2 недели. За секој од занаетите, инструктори им ги пренесуваа своите знаења на децата. Работилниците се затворија денеска со доделување дипломи за учеството.